Alo. Şu operaj bekire. Evet, u kancelariji. Vi Dobar. se vidov so drugar Stevčo. Aha. Mi potvrdi za Srpska napredna. Srpska napredna, da, mi potvrdi za Okumanovo angažman. Super. Така да, не е лошо ти да има две варианти, треба ги размислиш и ти, ја не сум уште сигурен. Значи, или да се чуеш со овој, да му кажеш, еве, се видовме, договорена вчера ми кажа, дај се да операционализираме на терени, да ги поврзаш наши, да им кажеш на Мирослав и на Зоки. Ја више да ги поврзам, да ти кажам, со тој нивниот од Куманово. Или кога ќе и така кидеш некоја средба Куманово, не е лошо му речеш да е некоја таму забутано место, се видиме. Важи бе најмал проблем. Со нашиве двајца и со неговија на оној подпредцата што му е тркачо. Знаме тој Джорже. Еве, договорено е на централно ниво, ние што ќе правиме таа коалиција. Важи бе не е проблем, јас веќе им кажав, нели... Дајте ни листа на гласачи, дајте тркачи, заедно нашиот тим и да работам, знаеш, да ги врземе, да нема каде. Да бе, да, не е проблем, јас веќе им кажав, односно само на Мирослав му кажав, дека е договорено и да му се јави на овој Джорже. Тој ден тогаш кога се видовме ја и ти со овој Милетич, и му дадов и телефон и се, а предходно се... Он се јавил, па по друга линија, нели ти кажуват, се јавил кај Хитлер, кај мене. Пошто да. Кумановци се они са, знаеш, си да. Се знаат по разни линии. Така да веќе имаат они, да речам, вака идеја, но ја кога ќе одам у Куманово следен пат, дали утре или задутре, секако овие ден-два ќе одам, или да одам и у Нагоричане, ќе поминам назад и ќе ги седнам заедно. Тројца, као денешно седевме, еве, се е договорено, дај се да преценеме што имате листата ова. Таму и ништо не даваме, знаеш, таму е многу полесно. Да. Важи бе договорено. Ока, друго нешто, е, абе, ти припратив една порака, од тоа еден мисли од Петово. Извини, и тие на Хитлер да се мобилизираат исто што се Српска за народа? Тие се веќе мобилизирани, да, они си работат на терен. Ама да. Тие се, знаеш, онаква структура што не мора да ги гледаат по град. Јас Ристе си ги контролираме на дневна основа. Денес Ристе се виде и со Горан овој од независнава листа од Старо Нагоричане, пошто он не треба за горе. И плюс има он некој круг на такви бандити ко него, у Куманово што живеат. Така да он ме барал са бајле у 7:30, јас пијам у 7:30, не сум го слушнала. И после на Ристе му се јавил, се договориле, денес у 12 пат, сад се видоа у Куманово. Е, супер. И не е лошо да почнеме да размишляме за специална стратегија за циганите. И некој тоа оперативно да го изработи, него е што го работи. Треба да најдеме човек кој може да го сработи, знаеш, оти таму. Размисли, пошто пази, он е јако влезен, ама овие се, знаеш, може да им се протне тезата, види, дечки, вие бевте подмирени, овој паја, да не останате голи. Да. И сето ќе го имате со нас, плюс да влеземе со конкретно. Ме разбираш, тоа треба да сработи. Ајде, јас ќе зборам и со Жаре, он ми е малку по Жаре од собрание. Аби Жаре, сега не го знам ја, вака, не сум работал партиски, ама ми изгледа како, знаеш, таму треба некој ербап, така да се фати. Ама, од Мирослав е по ербап, да ти кажу. Мирослав е, се одржава по ербап. Да, Кумано, не остане уште со Бобан, со Кухоне, со Горан, стојко да ги наавме, му наавме списоци од резервистите што беа, преку Антонија. Добро. Е, сега да ги фатиме, ги посетиме сите, не се мала бројка, околу 800 души се. Он нека си ги тера тие, утре ќе се видиме со другиве. Да, од Сабајле со бранителите. Од Сабајле со резервистите да ги фатиме. И тоа е веќе мислерка Максимо, веќе не знам што да направиме. Јас викам уште Господ да се сине ова Куманово. Епа, јас не знам што не направивме, ако ни текне утре и задутре да го направиме и тоа. Ако нешто ни текне, веќе мислам уште кој групи, што ни остана... Што знам и мене не ми текнува више. Веќе све, и фирми, и стечајци, и незадоволни, и стари, старо членство. Незадоволни, све живо. Старо бандити, и криминалци, сите се врат. Овие вакви средби најпродуктивни се, најзаморни се, ама најдобро... Да, ама за луѓево се многу позитивни, верувате. Да. Ако некаде има негативни, ама нема врста, па они сакаат да дојдат, да се извикаат и да им помине. Да, нема ле на кого со години, на кого да се изфрзнат. Вака е уговор, се малце за вас е непријатно,
но многу е подобро зашто ти дај одговор. Не, не, окей, неам гајле јас. Да, и они вие се навикнати, ама и они веќе си знаат кој пат да си ја фатат. Никој не им одговорил, не се упатени малце и неоки се и луѓето. Да, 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 вака на некого ќе помогнеш, ќе му кажеш. Да, ќе си изига, после ќе свати како кој му е пато. Добро, треба да видиме само после избори на овие муѓе што им викавме да се јават, да прекужаре ово, она. Пошо в принцип мали работи барат, да им ги позавршиме, да бидат задоволни. Горда? Е, Нино, шо преш? Е, тука сме собрани со специјалците. Кире, собран ти е таму? И чите сме тука, цел специјален тим. Слушай, ја му вртев на него и му пишав порака за Србиве на Милетич. Таму им ветивме 75.000, ама Кирен некако не се разбрал со снајпера. Времево си поминува, ако можеш да го подсетиш, оти драги чека да ги однесе. Ока, пала ти. Донесеме 75 букумано. На овие. На пријатели. Абе, не се заврши тоа. И па не се заврши, ти си му дал за другите шо беа, за шиптарите. А... Не. Снајпер му вика на драги дека не си му дал. Ајде, чао. Ало? Горде, а вечерен дав? На кој? А на кој му даде? Оти јас драги им го имам таму пратено. Драги сега ми се јавија, бе викал ви... Вчера им дава за овие мали етнички и тука калкулирав уше плюс 75. Они бара, они бара 150, ја им дава 225. Види, абе не, мислам, јас и ти реков, ако не е и 75, не е битно, него знаеш што е работата, ја не можам со вакви бандитски работи, ја лично да ги прашувам и го пуштив драги. Да. И се, они на него му вртат цело време, пошо глупо е министр за внатрешни, да им речам, да. Брат, колку треба. Драги Стојановски од УМС што беше у агенција за... Драги. Да. Добро, сеја. Он со снајпер беше на линија. Не, ама снајпер сега не беше включен во вториот процес, пире беше включен. Па не, добро. Сега ќе искоординираме. Чекай, ќе ти кажам кој ги имам кумано. Добро бе, нишо само да искоординира, знаеш, што ти ние треба да ги притискаме утре, а не ами лице да им вратиме, сваѓаш. Јасно, ќе ти имам за секунду. Ока, важи, ајде, поздрав, чао. Возилата да се направи список, он има список на сите возила што ги користеле СДСМ у првиот круг за гласање, што носиле гласачи. Ало, ме слушаш? Да, те слушам. Е, сега, он вика, утре вика, наши вика, колеги да видат историјани, вика, да го пуштат, вика. Тој со тоа возило да си отиде да гласа, едеш, он и негова фамилија, на кој да се окола. После тоа, вика, да го сопре со вратење на полиција и да го прати на водене на технички преглед. И вика, нека се направи, вика, пошто вика, тоа се вика едно 40-50 коли, ке се направи таму ред, па тоа по-споро ке иде. Ама ќе го успориме процесот на гласање. Види, тоа може да се направи, ама тоа е вака грубо интервенирање во изборниот процес. Не. Е, како он... ние колку може го ангажираме? Не, ама ти му даваш он да си гласа. Тој што е собственик на возилото. Не бе, те разбирам што е, ама хаос ке се направи, знаеш. Не е проблем, мислам, тоа не е некоја голема работа. Ние имаме други методи, многу поефикасни, ама окей, не е проблем ни тоа да се направи. Малку да не ги знам, забавиме. Па малце да ги успориме, да, тоа може би дури треба да се чека некаде не сабалето, него... Треба и да се види, знаеш, колку интензитет има таа работа, оти сега, реално, да речем, ти еднаш си ги однел мајка ти и татко, ти еднаш ти си пошол, не е тоа нешто, сваѓаш. Не, за оние што се организираните. Да, ко ние, по кимови што ги организираме, знам. Па и ние, нели, имаме пари за коли, да. Имало 40 коли, знам, беше у Куманово, па зборевме да се... Само треба да видиме интензитетот, значи некој, да речеме, 2-3 пати ако отиде, може да го исконтролираат. Не само одеднаш, ме разбираш? Не знам како да го
како да го изведе, он не знае вика што да прави, кај ја вика идам кај началникот и ќе му го дам списокот. Да, да, да. Нека ама... му го даде, ја ќе се чујам со началникот. Не, дали истава работа, сега не знам кај други се носат гласачи вака со коли. Бе види, у секоја општина се прави тоа. Не, мислам, знаеш, ние го правиме многу, значи... ние го правиме многу, многу поорганизирано од комуњариве. Ние го правиме и со купиња. Не, не знам, со возење по све. Да, да, да. Ако он, он вика, имало такви возила, вика, ја ги знам вика возилата. Кој се вика, ми ги јави, ја вика, наши луѓе. И вика, секој му го дам, вика, на началникот, и вика, од мене вика толку, дали треба уште нешто? Викам, чека, ја не горам, треба, бе, да... Владо, ние толку сме вака, мислам, системски организирани. Ја вака, са некој кога, пошто му е близок, да не рече и него фермаат овој, да не се чувствува фрустриран. Иначе, да, бе, да, да. Се е организирано до танчина, знаеш како, до влакно е организирано. Ама сега да не добие човеков чувство, е, ја бе, овој мојов го тргаат на страна, кој играм, знаеш. Добро, иначе, еве, сега, за оваа другава работа, началникот што ми е најглавен на цела Македонија, на организиран, може и веќе му се јави у назора, на кому кренал телефон. Не знам. Сега, на кандидатов? Да. Сега, добро. Јас му... Пошо, Куманово ми е човеков, сите ти викам на највисоко можно ниво ми се таму. Значи, цел врв на МВР е у Куманово овие три дена. Ова целата работа ќе се истераме како што треба. Ние сме задоволни, дори малку влеговме по-фронтално на начин како што се договоривме во делот на нашите штабови и така натаму, се е како... Како ти изгледа тебе вака, божо си на лице место, колку од вашиве може да ги очекуваме? Оти реално има и луѓе, што, знаеш, ти не можеш да ги исконтролираш, сме правеле муавет. Вчера, значи вчера со Мирко се видовме, онака случајно, значи. И се договоривме таму да ни дадат можност, таму имаме овие што се раскалени едно друго да ги разлезуваме. И тоа ќе се организираме таму. Е, па добро, значи, имаме бројка што ја контролираме таму, што се покажа како точно и кога беше првиот круг за нас, мислам дека се повториме. Е, сега, во делот мислам дека ние ќе се држиме на оние бројки што ги дадавме и мислам дека ќе успееме може би максимумот да го извадиме, значи околу 2. Е, сега, оно што го зборевме 1500 до 2, ние се стремиме максимум да го извадиме. Да, да, да. Не, мислам, тако се и коректен пристапот и ние и по избирачките не, места, малта не би не, требало веќе да знаеме кај се ти. Ние ги извадивме, од прилике, значи, може да дури проценки правевме каде не би можеле многу, каде ги можеле. Да, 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 вие си ги знаете луѓето. Да, ја и на Кире му спомнав и исто на тебе, ако имате потреба и чувство дека треба да се видим уште еднаш пред петок сабота, не е спомнав. Можда не, можда не е лошо да сумираме вака, знаеш. Прилике, може преглед да направиме еден да се направи. Да, последна математика што се вика. Да, да видиме, па како што и ние... ја да видам и со Кире како и он со обврски, па ќе се пречуеме. Не е лошо вака блиц една средба да се видиме. Нема, што викаме, довербата се гради коректно. Да, бе, да. Не, па гледаш, мислам, не е многу отворено. Таму кај што не сме до крај сигурни, кажуваме, слушајте, луѓе, до овде можеме. Мислам, само така со чесен пристап може да се договориме.